Предавања и промоции на Штипскиот универзитет, аташето за култура на Руската Федерација зборуваше за митовите поврзани со советската армија за време на Втората светска војна. Митот околу генерал Студ и генерал Беспатица. Многу е познат мит дека, значи, Русите победуваа само благодарение на, значи, Студот и Беспатица. А вистината е? Значи, благодарение на вештината на советската, односно Црвената армија, значи, благодарение на, значи, на хероизам на советскиот народ во тоа. Предавањето го следеа професори и студенти од сите факултети, но тоа беше интересно особено за историчарите. Ние, особено ние како студенти, можеме доста да научиме, поради тоа што периодот е значаен за нас, за нашата историја, односно за националната историја на Македонија, исто така е значаен и како светската војна, како конфликт од глобални рамки. Ова е само продолжение на соработката на Штипскиот со универзитетите од Русија. Таа соработка всушност во себе вклучува конкретни активности и соработка и контакти со професорите и студентите на Универзитетот Гоце Делчев и на тој начин рускиот јазик, руската култура на некој начин директно влегува во соработката со нас. Во исто време се одржа и промоција на книгата „Религијата на античките Македонци“ од професорката Наде Проева. Истражував повеќе од 30 години и мојата прва напишана статија е за култот на една божица македонска. И еве, конечно, значи, после 30 и кусур години, тие мои истражувања излегоа во книга. Најави за активности од УГД има и за утре. Нашиот гостин ќе има предавање во 11 сатот во салата на факултетот Правен и на тема ќе биде идентитетот на античките Македонци.